Ние имаме комплетен план и стратегија. Значи, оваа одлука не ја носиме случајно денеска, заедно со координација со советниците, со целокупната советничка група имавме неколку отворени дебати на кои што вие присуствувавте како медиуми. Ги разгледавме сите можности и ги разгледавме најдобрите опции за општина Кавадарци и за граѓаните. Значи, имаме план за изградба на два катни паркинза, еден подземен во делот на градскиот парк, се додека не овозможиме да има паркиралишта доволно и соодветна цена, ние нема да преземеме понатамошни чекори. Така да нема да биде врз терет на граѓаните и на општината. Тоа е јавна дејност која што треба да биде од граѓаните за граѓаните. Знаете, секој граѓанин кога се движи во било кој дел од градот сака да се паркира соодветно и безбедно, нормално заради и негови лични потреби и потреби на другите граѓани. Така да не е целта само да наметнеме да имаме паркинг служба или јавно претпријатие, него ќе имаме заеднички концепт заокружен со квалитетно паркирање. Паралелно ќе ги работиме работите и обезбедување на паркинг места и зонско паркирање.